Денеска имаме особена чест и задоволство да видиме гости, да видиме домачини на нашите гости од Република Кина, од Шен Јанг Универзитетот за хемиско инженерство и хемиска технологија во Кина, со кој имаме соработка и тоа веќе неколку годишна соработка, имаме заеднички проекти со кои наши истражувачи, како што е колешката Билјана Балабанова, работи на заеднички истражувачки проекти со Шен Јанг Универзитетот. И договоривме за една соработка за наша постојана универзитет во Шен Јанг во Кина, за размена на професори меѓу нивните универзитети и нашите универзитет овде во поглед на она што значи знаење, што го имаме ние и они што го имаат знаење. И мислам дека тоа ќе роди со така добри резултати во иднината, да бидеме добро поврзани со Кина, односно со универзитетот во Шен Јанг. Мислам дека гостите се доволни од тоа што го видов на универзитетот, искажуваат, да кажеме, особено внимание во поглед на тоа што ние го работиме и се спремни да ни помогнат во многу делови во она што значи наука, значи истражување, што значи да кажеме размена на професори. Јас уште еднаш ќе кажам, ова е големо задоволство за универзитетот што има ваква соработка со Шен Јанг Универзитетот во Народна република Кина. Фејтан гаосин, лај Мачидон фамен Гујсао. Pleasure to be Macedonia to visit this university. Especially the negotiation with Professor Blazo voice discussion is very useful for our communication. It's not only the communication of our two schools, but also the communication of our two countries. And our project is approved by our science charger department. So we also hope the result will be fine, and we will try our best to do the project well. And from your head, we have knowledge. It's very we have every confidence of our two communications. Also, this is a very good beginning of our two schools' communication. We also hope, I mean, in the future, we will have very better and very good achievement of two schools in both each area. Java has accepted the invitation of the head of our school, and in the future he will visit our school soon. So Professor Bai, he hope in the future we will communicate in very different area. Yeah. Okay.